Добро, почувани граѓани, почувани представници на медиумите. Заедно сме денеска сите собрани овде, да, преко едно од средните училишта, Здравко Цветковски, кое што е средно стручно образование, презентираме буквално идните наши надежи како општество, каде што се фокусирани преку новите модели на стручното образование. Нашата земја влезе во 5 пилот општини и 5 пилот проекти, каде што буквално успеваме заедно младите луѓе уште во време на нивното средно образование да ги квалификуваме и насочиме согласно потребите на пазарот на трудот. Денеска имавме можност овде и да дискутираме, но и да ни се направи една презентација што тоа нашите млади луѓе, децата во средните стручни образования учат. Видовме повеќе дејности. Дефинитивно ова е едно од идините кои што ќе можеме да ги насочиме младите луѓе. Благодарение на подршката на Швајцарската амбасада, на USAID, на UNDP, на Меѓународната организација на трудот, заедно со нашата агенција за вработување и сите наши капацитети кои што ги имаме, се обидуваме да го фатиме чекорот, тоа што го прават една Швајцарија, но го прават и една Германија, го прави една Америка, го прави една, не знам, Австрија и така натаму и така натаму, со конечна цел да имаме поголема вработливост на младите, да бидат веќе квалификувани за работата која што во идниот дел од нивниот живот ќе ја извршуваат, а преку тоа секако и бизнис секторот да има веќе квалификувана работна сила. Без тоа, ако на време на него мислиме, дефинитивно ќе биде кошница на развојот, недостатокот на квалификуваната работна сила. Верувам дека сме на вистинските чекори. Затоа се посветени сите аспекти на владата во делокругот на нашето работење, но најдиректно посветени се Министерството за образование и Министерството за труд и социјална политика, во кој што сакаме да ја постигнеме конечната цел, а тоа е уште поголема соработка со приватниот сектор, тоа што треба уште повеќе да ги отвори вратите, заради тоа што преку возможувањето на младите луѓе низ средните струки кои што ги учат во средните стручни образования, се повеќе и повеќе да можеме да стекнуваме практична квалификација на тие млади луѓе, но секако и самите компании веќе да имат готови, подготвени млади луѓе кои што ќе бидат идната нивна работна сила. Јас верувам дека преку вашето присуство денеска, се тоа што го фативте со камерите, ќе ја испратите пораката да стигне на секаде по нашата земја, заради тоа што делот и иднината на севкупниот раст и развој економски на нашата земја е токму преку средното стручно образование. Благодарам.